Денешниот протест го организираме тука, пред зградата на комитет, каде се одржува Совет на општина Куманово. Значи, седма седница која е свикана за 10 дена пост шестата седница. Таа обструкција што ни беше направена на нам, како здружение, и на нашите граѓани засегнати, кои не обструираа 30 дена, а ни обеќаа седница за 10 дена, не се оствари. Дојдовме на таа шеста седница, ние нашите барања си ги кажавме, нашето толкување на тие членови, тие дадоа препораки на таа седница и ги исфилтрираа, дадоа некои препораки кои се на хартија. Се случи гласање за едно барање од советник, кое требаше да помине и помина со гласање 13 за и 11 против. Претседателката го поништи тоа барање, тоа гласање. Настапи, еве го банерот, покажува што треба да покаже. Го поништи тоа гласање со изговор дека еден советник не гласал. На повторното поединечно гласање, мнозинството советници си го откажаа својата поддршка кон нас. Дадоа 17 гласа против. Тоа е целокупното мнозинство кое го има во Советот. Благодарам на нивната поддршка, што не тапшаат по рамо цело време, ние ве поддржуваме, ние ве поддржуваме. Ова е поддршката што беше, требаше да ја дадете. Вие не ја дадовте. Благодарам.